Училишното звонче го значи почетокот на новата учебна година. Возбудени, среќни и полни со исчекување. Вака изгледаа 29-те првачиња од основното училиште Александар Турунџев во село Кукуречани. Родителите пак, кои што првпат имаат првадже, освен возбудени, тргнувањето во прво одделение го доживуваат најтешко. Пред нив многу прашања. Треба ли да знае да чита и пишува? Дали колку треба да му помогнам? Како да му наметнам работни навики? Да го носам на училиште или да оди само? Што доколку не е подготвено за научилиште, дали ќе се вклопи во новата средина? Ќе учиме, ќе пишиме со другарчината. Со другарчината ќе се играме. Ја запозна учителката? Да. Дојдовме овде да ги приготвиме децата за научилиште. Тие се возбудени. Вие возбудени сте? Да. Ќе играат, се дружат, ќе учат, ќе пишат. Научивме букви, бројки. Годинава на ниво на општина Битола има 15 првачиња повеќе од минатата година. Лани биле 1022, а годинава 1037, но до денес се запишале 1000 првачиња. Родителите можат да ги запишат првачињата до 15 септември. Топло добре дојде и успешен старт им посака советникот за образование од општина Битола. Ова учебна година во ова основно училиште има 28 првачиња. Од минатите години сме го посетувале по различни причини за подобрување на условите и овој ден има подобрување на условите за работа во училиштето, меѓутоа поводот со првачињата на вистина за нас е многу значаен, а посебно значаен е за првачињата кои денес влегоа во училницата, седнаа во училишните клупи и секако и за нивните родители. Со ова за овој ден, значи за првачињата кои што почнуваат во процесот на образование, тие не ја забораваат детската игра, меѓутоа почнуваат со новите обврски, новите задачи кои ќе ги добиваат во училиштето. Освен за првачињата, летниот распуст заврши и за над 7000 основци и 4000 средношколци во општина Битола. Во Александар Турунџев пак школската година почна и за 211 основци. Во изминатите 10 години бројот на ученици во ова училиште се зголемувал. Годинава е повторно зголемен бројот, неколку години е тренд во нашето училиште да се зголемува бројот на првачиња. Минатата учебна година беа 24 првачиња, годинава 29 првачиња. Се надеваме дека тој број ќе биде во пораст. И како што им кажав и на првачињата, нивно е да ги прифатат задачите и обврските во училиштето, а наше е да им овозможиме попријатни услови и подобри услови за учење. Денес ги пречекавме првачињата со нова, современа училница, прилагодена на нивната возраст, во која што ќе ги минуваат почетоците од своето образование. Значи, прво одделение ќе го поминат во една нова училница прилагодена на нив. Школската година во сите основни и средни училишта во градот, како што информираше Петровска, почнала без проблем.